Јавните претпријатија од регионот на кафејани и телефони потрошиле 150.000 евра, односно над 10 милиони денари. Толку пари во периодот од 2015 до 2017 година се потрошени на име репрезентација и сметки за службени телефони. Овде на врвот е општина Виница. Континуирано за три години, или прва или втора, до неа е општина Македонска Каменица, општина Штип е под нив, али сепак да имаме предвид дека тоа е најголемо комунално претпријатие у Источен плански регион со најголем број на вработени. Од друга страна, додека за телефони и софри и подароци се трошени многу пари, во инвестиции и набавка на опрема речиси и да не е инвестирано. Значи, нивниот податок што ни го дадоа е дека вложувањата за водовод, канализација и друга инфраструктура во градот и селата е нула, тотална нула. Значи, имаме две до три претпријатија што нешто вложуваат, останатите воопшто не вложуваат. Колку за илустрација. Вкупно за репрезентација и службени телефони Виница потрошила 2,3 милиони денари, а за нова опрема или инвестиции во градот не потрошила ниту денар. Идентична е состојбата со Македонска Каменица, каде за софри и подароци се потрошени 1,7 милиони денари, а исто така нема инвестиции во нова опрема, водоводи или канализации. Во Штип за телефони и репрезентации се потрошени 2,4 милиони, а за опрема 5,6 милиони денари, односно 4,1 милион за нови водоводни и канализациони мрежи, контејнери и слично. Разликата помеѓу потрошеното и инвестираното е најголема во Пробиштип. Таму за телефони и репрезентации се потрошени 1,4 милиони денари. Од друга страна, во опрема се инвестирани 3,6 милиони, а во инфраструктура околу 7 милиони денари.